Околу 1500 мигранти се справуваат со екстремно ладното време во Белград, чекајќи да добијат дозвола да го продолжат патувањето кон некоја од западноевропските земји. Многумина од нив спијат во напуштени објекти во близина на главната автобуска станица во Белград. Собираат дрвја од околината и се греат за да не умрат од студ. Волонтери им носат по еден оброк дневно. Во минатата година овие мигранти заглавија на балканската рута откако беа затворени границите за нив. Тие не сакаат да се сместат во бегалски кампови, страхувајќи дека ќе бидат депортирани. When we go to camp, so Од кампот ќе не депортираат назад во Македонија. Таму ќе мораме да му платиме 300 евра на некој таксист за да не префрли повторно во Србија. For that we don't want to go to camp. Затоа не сакаме да одиме во камп, вели афганистанецот Фетел. Некои од нив илегално преноќуваат во хостели, но за тоа им бараат по 15 евра за ноќ, а многумина немаат пари. Дел од мигрантите веќе немаат надеж дека ќе го продолжат патот, па се обидуваат да добијат документи во Србија, за да добијат азил и да останат таму.